денеска ги имаме истите барања после две години. Сите кои ги засега овој проблем, денеска се тука заедно со мене да го искажеме нашиот револт до градоначалничката. Тука се неколку барања до градоначалничката Даниела Арсовска повторно после две години. Тоа се барања од граѓаните на општина Шуто Оризари во однос на функционирањето на ЈСП во општината како услов за прекин на протестите пред град Скопје. Значи, ова нема да застане тука ако не се реши проблемот. Следната недела најавуваме повторно протести. Градоначалничке на град Скопје, најпрвин да ве потсетиме, на 12 септември 2022 година, 2000 граѓани на општина Шуто Оризари ви дојдоа пред врата пешки, преку ваков ист мировен протест и ве прашаа: до кога само граѓаните на општина Шуто Оризари ќе се корисници на недостојни автобуси, нередовно и нецелосни линии на јавниот превоз? До кога граѓаните на Шуто Оризари ќе чекаат изградба на паркови и зелени површини? До кога граѓаните ќе чекаат изградба на булевари во општина Шуто Оризари? Кога ќе се вработат Роми во администрацијата на град Скопје? Одговор на овие прашања на помалку од една година пред истек на вашиот мандат сѐ уште немаме.